По-конкретно, во областта на културата, новите културни политики ќе действуваат во правец на децентрализација на културата, развивање на можности, таа да допре до секој граѓанин, без оглед на припадноста и местото на живење, како и создавање на нови можности за вистинско и суштинско напредување на културата на сите заедници, со особена грижа кон оние заедници кои подолго време беа запоставени, игнорирани и речиси заборавени.